И поздрав на сите, наблюдавте во новата епизода. Денеска ќе покажам како да ја инсталирате Майнкрафт. Значи, одите во Google Chrome. Малку ќе почекате дури да се уклучи Google Chrome. Ете го сега. Потоа ќе одите на Pirate Bay. Значи, сега ќе го зближам линкот од Pirate Bay, за да можете да го видите подобро. Значи, еве вака. Значи, тоа е https две точки коси црти piratebay.com. Потоа ќе напишете во Pirate Search Minecraft. Значи, и Pirate Search. Потоа ова ќе го исклучите. И одново Minecraft ќе пишете, оти кај мене така зафркава. Pirate Bay. Сега па глупости се пуштија. Значи, еве сега дури почнав ова. Значи, одите на третото, Minecraft 1.7. Значи, на третото, еве вака. Кај што е глувчето, Minecraft 1.7 Cracked Full Installer. Значи, тука ќе одите. И па на него ќе кликнете. Ова ќе го исклучите и Get this torrent. Launch application. И значи, сега ќе ви се уклучи тоа. И каде сакате да ви стои, прво ќе ви се појави и вие ќе тргнете океј. За тука и за да се почне да се инсталира. Кога тоа ќе ви се инсталира, јас го имам инсталирано еднаш, кога тоа ќе ви се инсталира, тоа ќе ви биде во таа папка каде што сте го клале, еве го, јас го имам инсталирано, потоа одите на него, ќе кликнете, значи, вака ќе ви се појави едно, вие ќе кликнете на Yes, потоа ќе ви се појави едно Welcome to the Minecraft Setup. Значи, ќе го кладете каде што сакате, ама изгледа дека не може каде што сакаш, може само во C и во roaming. App data roaming. Значи, одиме Next, Create desktop icon, ќе треба да биде штиклирано ако сакате да ви се покаже тука. И потоа Next ќе стегнете и Install. И таа ќе ви се инсталира. Minecraft ќе ви се инсталира. Јас ја имам инсталирано, еве ја тука. Значи, ако сакате, ќе ви покажам дека работи. Еве. Еве, прво ова ќе ви се појави. Значи, прво ова, кога ќе ја кликнете, ќе ви се појави. И ќе се појави ова. И само клавате на која сакате и се регистрирате. И, значи, ќе стегнете на плей. Тоа беше се за денешниот клип. Се гледаме наредниот. Чао!